Советувања за чесна и демократска кампања и програми кои нудат развој на општините, партиите од албанскиот политички блок тргнаа во обезбедување на довербата на електоратот. Ослободување од стариот корумпиран систем и менување на ликот на Чаир е во фокусот на изборната кампања на кандидатот на Вреди Изет Меджити. Ветува паркови, подземни паркинзи и справување со сообраќајниот хаос. Сега е време за решавање на сообраќајниот хаос и проблемите со паркирањето. Сега е време за решавање на проблемот со чистотата. Сега е време за нови градинки и воведување на едносменска и целодневна настава во нашите училишта низ Чаир. Сега е време за културни фестивали, жива чаршија, отворено културно скопско кале. Сега е време за Чаир како студентски, образовен и културен центар за Албанците. Чаир не заслужува да биде само поле за остварување на празни политички кариери. Чаир не заслужува делегирани раководители кои спроведуваат туѓи политички агенди. ДУИ и коалицијата најавуваат кампања со позитивен наратив и очекуваат да се одвива во фер и позитивна атмосфера. Трката за власта во Скопске и Чаир ќе ја утврди и судбината на Албанците, порачува кандидатот на Национална алијанса за интеграција за Чаир, Бујар Османи. Најави програма со дефинирани приоритети, борба со дивоградбите и хигиената во општината. Нашите приоритети се прво во мобилноста во Чаир, бидејќи сметам дека тоа е основниот предуслов за останатите функции, 2500 нови паркинг места, ново комунално претпријатие за хигиена, нова политика за борба против корупција, вклучувајќи тоа што сметам дека никој не го направил до сега, а тоа е живо пренесување на сите фази од постапките за јавни набавки. Изборната кампања Вреди ја стартува утре со митинг во Скопје. ДУИ и коалицијата пак со секојдневни средби, митинзи и пресконференции ќе откриваат различни аспекти од изборната програма. Ивана Соколовиќ Најдова, Сител телевизија.